Денес во вестите на Имнет телевизија ќе гледате. Родителите на децата кои се згрижени во Штипската градинка Вера Циривири Трена ќе подпишуваат петиција за да им се намали месечниот надоместок. Ова следи откако децата не им се згрижени во градинката заради тековниот штрајк на вработените. Касарната Јане Сандански во Штип денеска со свечена манифестација и положување свежо цвеќе го одбележа својот патрон празник и 107 годишнината од смртта на Сандански. Последен пазар пред Великден во Обштина Кочани. Побарувачката солидна, граѓаните ред чекаат за да си купат земјен производ, продавачите задоволни од продажбата. Унијата на жени на ВМРО ДПМН е Штип за Великден го посети дневниот центар во Новосело. Со црвено јајци и подароци за децата, председателката Серафимовска го започна својот мандат. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас!